59 gledaj. Op. Ајде. Ајде работа. Одиме во живо. Се вклучуваме во живото. Епа, драга бандо, тука сме. Ево. Две жртви на фашизмот веќе не следат. Двајца господа или две дами, не знаеме, ќе видиме во коментариве. Прво, дали се слушаме, лајко и нека фрчат нешто овао на чисто колку. Чекај сега да уклучиме ова, не е одамна направено вака во овај. Оп! Не давај се Инес, не дај се годинама, ево го. Вака да читаме? Коментариве напаку, преако. Повторно во етерот, братучет. Братучет Силјановски, како е? Прекрасно. Дали сте возбудени за овој лайв стрим што го правиме паралелно со снимање со све? Битно, не сум настинут. Никаквец. Еј, возевме вчера точаци, се испоте човеков. Денес дојде затнат како шобе, оджачар да треби да дојде. И речи го, вчера јас ко се вратив, исто испотен, пошто се брзавме, вчера јас ко се вратив, работев. Гости, пиев. Ле-ле-ле-ле. Дував, пиев. Така, кажи си, кажи си, ова во живо, да. Немат враќање назад. Од МВР свеќи, така, кој ќе имам, кој ќе настини некој, свеќи дуваме за секој случај. Јаве, го се погоди муаветот. Не. Еј, дојде и настина, човече. Абе, ме викна вчера, човече, да сме возеле точак здраво било, еј. Хело, здраво било, точак да возиме. Да. И? Прездраво. И еве ти, Николче, здраво, ти. Здраво млади, само коле не е, само од коле фали млади. Да спорт... Да, има ти здраво и убави, ама, ево, така, мислам... Суво. Леле. Најако е во моментов шо коментариве вака и излегвет наопаку, така да ништо не можем да прочитаме. Али нема везе, сега да си пишите. Чичко, јас секако не дофарам. Чекај, стојте сега, без возбуда, малце турбуленција. Супер разговор, ево ти све, дознај повеќе. Ајде бе, YouTube, нешто ова, заебава. Ама ќе ме изнервираш, но пак ќе освртам и после готово. Да. Одма со дување, еве ти коментар. Не, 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 не. Абе, свеќи, бебате, свеќи. Да, да, среќен роден ден, братучет, направи и си замисли желба, и брато. Не, настина. Да, за разлика од Тодоровски, каде што синусите ги раздаде на сиромашни. На сиромашни. Сеја ни синус имам ни... Колку си настина, метро се зедов. О, чекај да видим настина... ся. Коментар. А, ми фалив те. Братуче, како влезе брат, ке любниш некого преку екрана. Ке ми влезе малце во кадр, во ќоро сум. И не сум кутро, ќоро. Како, шо, ај уш еднаш? Не ни замервете ова сеја. Супер разговор, седите. Добро. Не. Хей. Најдобри пораки. Ето ти. Не, не. Братуче, расипа све. Ај чепни се ве колбаси, ве, аз кој ќе чепна мрзно. Нежното сакат, на тач. Да видиме шо вика. Фалевте, и вие нас. Ето, гледај сега. Одма да ви кажиме, тука пин во коментари имам стајано линк од официјалниот братуче. Јасно, видач од коле. Гело, еве ме ти го. Чекај, ќе дојме сега до тоа. Едно по едно имаме многу муабети за правање. Цело лето се немаме видео. Да, да. Значи, во пин, во коментари, ви е стаен линк од официјалниот канал на Nitro 2, кај шо ќе одат снимениве епизоди. Ова е стрим ради интеракција оваона. А, у, едно друго. Така, братуче, да. Или не така? И сојус на слепи, кој ќе пишете да не можам да прочитам. Е, така. Значи, таму си кликате сега одма на линкот и subscribe на каналот и одиме понатаму. Да. Тоа се тие. То се тие многу битни работи, со најбитните почвиме. Да. Второ, на 24-ти сабота, ова сабота, да, повели. За некој ден. Пошто ти ги знаеш по ово деталите, братуче ти има свирка. Да, свирка се прави битола на ракометното лизгалиште. Игралиште, братуче, али во рете, лизгалиште. Да. Да. Ракометно лизгалиште. Еве го се, види го. Але ќе донастиниш, немој. Ќе те бие мале. Фала ти што со братуче беседам овде. Ќе те бие полна комбинација да се погоди. Ракометно, да. Ова ќе го запишам во вечната книга на посебна страница. Да. Ракометно лизгалиште. Зашто пак нема такво? Е, сега што го внесе моабето. Шо вика? Коле бричеј.
Abe, bričanje kolje. Ne briča celo vreme, ne briča. Ne, vidim, ne a ne vrme, ne ovdje v glava. Evo, te okompenziram. Celo vreme, vrat. Malce, ja, malce, pošto počnav gore, da nemam rekov ovdje, tro da imam, makar i ovdje, kaj je taka. Žabe. Humanitarni gestovi, ali vije da ste mi zdravi i živi, da. To je bitno. Evo, evo ti je proveta gore, ko te nema, dolu ko te ima. Tester, ah, bratuče, tester ko za parfem. Znači. I na 24. se vidime na rakometno igralište, so bendo Trend Kill. И уште е четири бенда кои шо ако дознае дека не се сеќавам точно како се ќе ме расна, така да го скокнеме малото. А веќе дознае, така да. Мамо, тие шо сте во Битола да си дојте на концерт. Скал краш. Тие шо не сте во Битола, прво да дојте во Битола на 24-ти, па после на концерт. Да. И ќе видите сами, море нека изненадно, не морат се да се одгатнит одма кој ќе свирет. Е. Морат поддршка да му дајме на братучет, пошто ни мајка му не му дават поддршка, така да зато сме тука ние другарите, нели е то. Ево, пукај ме братучет, пукај. Пукај. Тоа е братучет, гледаш да фрчат коментари, тоа е. И сега добро, тоа е за сабота, сега ова е многу битно. На први 10. На први 10-ти од Центар за култура во Охрид, Тодоровски ја започнува својата нова стендап турнеја со новото стендап шоу, кое што се вика Да болит. Значи, почнаја да пишат коментари, ке имат шоу, ке се потрудам да имат шоу во секој поголем град, т.е. во секој населено место што имат поштенски код. Ке се потрудиме, кога ќе објавам сега? Прво Охрид, први 10-ти, да ојте во Центар за култура и си купите како? Карти, за да не се заебаваме, или ако ве мрзи, дојте да се јавите на 075-283-066 и жура ги имат одговорите на сите ваши прашања и проблеми и така. Еве, со Козињаков уште го памте. Значи, трауми имат од прва сезона, Нитро Цва и сите. 4 санти ми болка сега. Не знам зашо се, ама ќе тераме што. Шо си обседнат со сантиметри, со мерење? Не ќе ги мериме шегиве на неска. Зошто си сега? Шувера, бо кај е комплексов, кај лежи? Ево 20-кава, црвена е. Еле, 20-кава, кој е то не е комплекс, тоа е успех, ме човече. Да болит следнава порка во Македонија. Кога и да биде, ти рече, вистински оваја четворица беа стварно да болите работава. Така ќе се вика. Ете ти сега. Ете ти сега. Иначе, за тие што сте од Охрид, морат прво вас да ви испоштоваме, пошто со вас се гледаме секој дневно, джанам. Наскоро на телевизија ТВМ ќе имате шанса да ги гледате моите два предходни стендап спешали бесплатно со убајни со све, ќе ги скапете од вртење кога точно не знам. Стил мистерија ма ќе објават, така да. И уште еден челендж и нема да ја тупиме појке. Уште еден челендж, братучет ми рече, ако не гледат вечерва лайф над 50, го частам пиво, ако се под 50, ме части тој мене, па сега вие видете шо ви е полво, дали тој да части, или јас, да. Како шо ви е полво, така шернете шо би бил да. Муабетот на ча се частиме. Facebook таму. Еден ќе го ја ти ќе го боли. И то се тие моменти. 8 минути интро направивме. Значи, одиме понатаму. Братуче, ти си прв или јас сум прв? Ти си прв. Добре бе, како те бенди са предходнава сезона? Прекрасно. Нитро Цвај? Колку обширен одговор. Да, Нитро Цвај. Добро, не може да Формула 1 ме прашиш од кај знам. Молим те, раскажи Беренја ми за... епизоди. Кој ти е, како се вика Томилен, Хакинен или... Михаил, не вози тој. Тој веќе... Алонсо. Возит Алонсо уште. Пишете дали возит Алонсо, сигурно имате едно. Возит. Не бе, Алонсо бе. Баричело. Биде дека знам јас нешто море. Зато формула рече, пошто поткоен си, јас тапа знаеш дека сум спортови и сега овдека ќе ме скиниме пред луѓево за да се срамам, така? Не. Не ми е то баш уго така. No. Како помина предходнава сезона, па преубо. Преубо, стварно. Луѓе, народ, коментари, убај, не убај коментари. Братучет не го бива за такво, ето, не сватив уште шо ја Оле не го слушат, братучет, дојде не овде да си прајд по негово. Не, Звезда Пентаграм ќе се прајд коле сега. Охо. Ќе се прајд, како Instagram. Се вика, Инстаграм. Да, да. Тоа е нов Пентаграм. О, бобо, да живее спонтаноста. Одиме понатаму, леле. Одобрено, одма паца. Да, одиме и понатаму. Маратон си испукавме 22 дена. Пред да почнеме така. Да им објасниме на луѓето зошто направивме пауза, а шо викаш?
Može? Da, prvo jedan komentar. Sendviči će dajte ili da si nosime. A, gilov. Ova za bitola te praša. Da, nosete, lijep. Ja se zemam alpska, moda ona jedna odvratna, jedna... Alpska za... Ne odvratna za hejt, nego ja metalski da je. Ja sam krastajčinja bez konzervans. I kje si skombinirane. Da. I reći go lijep, ama nikoj presušen, nasušen nikoj lijep. Lijepot naš nasušen. Kje go zemi batučet i kje go... I kje go sečime, pošto nije so, so solzi. Kaj što će kapniti, tu kje go podotvarame. Da biti ona, baš da biti metalski. Inače, trgnavme, ви објасниме, ама се залетавме со коментари, да, се, да ви објасниме зашо направивме мала пауза. Зашо да. Мораше? Од сега, од како објаснам... У ово енциклопедија ќе зашо мораше? Не, имавме Summer Comedy Marathon, 22 дена, буквално секој ден, зуевме во Джезин, кој што бил знае, кој што не бил следната година, немат бегање, тоа е тоа. Ке го испромовираме многу јако. Гости од вам, од таму, поштовање до сите. Убо се помина. Братуче, задоволен? Да, убо... Ти ке се фалиш или убо да, е... да те пофалам? Убо е за, да речи, за, например, за... Еклер, ако се погоди. Да, или вегета. Не, тоа е убо. Вегета. Ова беше, брате, три лече. Да лече работава беше, стварно. Значи... Маратон, 22 дена, со 2 дена пауза. Значи, еклер ти е испод три лече по младетов. Така да го фиксно, сватиме. Фиксно. Кој ќе имаш три лече, еклер ќе земиш и празен поможност. И изгорен нека, ете, нека бега. Празен, па ти чисто. Пополни го се шо. Ке се пофалиш се или аз да те пофалам? А, за, за моето? Е, да, е, иначе првиот мој спешал излезе, тара биполарен братуче. Соло шоу. Соло шоу, извини, да. Беше прекрасна вечер. Спонтано да речам. Аха, много да. Интересно, да. Да. И за да не е по-глупо о чо може да биде, на англиски отворив, зашто имаше стварно еден драг пријател. И луѓе шо беа таму, мислам, не, сачмарка само дека помисле. Не, не, господе, прости мој на сачмарка и од овде, и уш 11 остани ми од овде, овака надглед, двајцата да не погоди, пошто овек глупи ово ситуација, ова јас. Нешто проби. Многу на интернационала крена братуче тоа. Да, од Варшава се јави одма. Поштовање, ако се посра. Мислам, ако сгреши. Да, Полска, по поздрав, пуштија тамо. Да. Завој. За раните да, да ги покријат братуче. И после беше ново спонтано и јако. И идемо далје сега следна сезона. После пауза и стендап ќе правиме. И тако далје. Први десети прво се разбират господин Тодоровски. Да го покоси се ново. Зато имавме една голема дилема со братуче. Дали е вредно ова шоу да, да постои? Дали публиката го сака? Беседевме на вечер. 11 се собраја. Спремај да. Пари, железни. 11 лајкој, 17 души се. Бе. А, бе, читај како што пишуваме, братуче. Со симболи. Е, и си викавме аджиба, дали... Ресен! Дали да продолжиме понатаму или доста е... И вака имаше коментари кои што делуваа охрабрувачки на, на продукцијава да. На ако шоу, престани... која што се состои од Коле и од братуче. Да. Еден огромен тим стои зад нас. Имате умрени во тим. Дечки, фама... слободно кажете здраво. Ево. И секако вие, заради вас, дечки, значи заради да. Никој друг. Нас веќе ни се збоктиса од ова. Имаше ама... коментар, рече еден дечко, ако престани Нитро, цвај ќе се разведам од... Браче да ми. И ај сега како да постапиш. Не знаевме дали ако се разведи ќе му е убо во животот или не. И направивме мала анкета, рече не, не ми е убо, добро, ај ке продолжиме и така. Стража одам да се лечам. Продолжим. Имам прашање за тебе, братучет. Ајде. Имам прашање за тебе, а тоа прашање гласи вака, значи. Иначе и вие можете слободно да поставувате некое прашање ако... Ако вака ве, мислам како да... Аха, кавадарци дали ќе помиќе? Помиќе се како море, како? Значи вака, ео ти, прво прашање за тебе за вечерва, за да отвориме сезонава после 13-14 минути ляфтање. Луце. Шо е последното нешто што го имаш подарено некому? Ти бирај кому. Ео, повели. Шо имам подарено? Да. Еј, саксија е... за цвеќе мала. Са, да, саксија за кактувче, ко вака. Саксија за цвеќе, да. Мала. Да. На кој му го имаш да е на тоа? На мој другар, да речам, да се добро, изразам. Добро, можеш да му го даеш, например, на рандом комшија, така зато потпрашвам. Да. Не, види, имаше уш еден, чекай само да се сетам. А, не, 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 вака, последново, на мојава и шминки купив.
Na mojava? Da, svaka na ličnost. Ne znam da li gledat nevernica. Da, da. Ušte go zadrža status od ili... Fiksno, to ja to. Sam nevernik, stanav ta nevernica da li će ti ostani, sedi. Ama za tije što se novi vo sezono A3 dobjasniš? Da, nevernica je zato što koja vi... I da, kod neke me vrati, moli, šo ti? Beše, joga reče će vežbam, nešto si imaše faten ovde vo vratov kabljivi si imaje svitkano i praješe čaturanga. I to je poza vo joga, vaka ovo što ti je izduvov ti je najgore, vaka. На раце, на нозе, на прсти. Исто така и делот тристаче чатуранга. Да, кука, модерно, мајсторски. И не ми се вервеше дека тоа нешто може така да се направи, тоа после се сврти некако обратно и да се дишиш сиве гасове. Тоа то сватив од йога. Се шо можеш да испардиш од тебе, после си го дишиш, зашто и двака некако стоиш по овде, вака. Како ги, как, значи, како знај да мотивират братуче? Да. Утре сите ќе почнат йога да вежба. После ова дека сите гасо и собствени. Џабе си јаден, џабе си гладен од четвртокот ти останало нешто овде. Бабуле, се направило мало воздух празен, и сето треба да направи. Значи резиме да направиме на ова досега што не просветли е дека неверницава се фатила во вратот и да. Решила пошто се фати во вратов, нема реши да се, йога да вежба. Да. Значи така ако ја шиниш ногата, леко те маратон да истрчаш. Логика, бо, така? Сега, клино, клин се клином избија. Али рупа остае. Не. Да, и остана овде, вака, празно. Рупа. Да. Добро, има, секогаш имат место за по-добри решенија. Билја, например. Така. И кит. Да го закитираш место овака. Да... Простор за сапунче. USB-то да си го чуваш. Да, да. Или ако имате уште од оние старине, фиксни телефони вака како ќе направиш ќе спиет овде. Или да ми ги стават на очариви и да ме заебават пошто сум ќор без очари и кај ги остаде на очарите вака чиви, знаеш? И ајде бе, кај ги остаде. Јас да барам колку глупанам. Е, и од тогаш реков ова фиксно не ти се верви ти кој ќе виш, на пример сега овој коментар сега последен што беше. Чекај да видиме што пишет. Ај боцни овде Тодороски. Јас сум никаков. Ха-ха-ха, ништо. Коле, како мисли, ќе има поздрав до Ресе, поздрав, од еден дечко што се сликаше со тебе. Поздрав дечко што се сликаше со мене. Например, неверник ќе стани човеков што се сликаше, дури се сликате и бор да земи во сликава. Ти ќе речеш, брате, шо праеш би тоа? Одма бор садила ќе ја запееме. Е, гледаш, ама и не ти се верви. Е, така, и мене така стана таја неверница. Е, и? И не изе и подари шминки. Шминки. Од Юнайтед. Не, како се слушаме во втората сезона. Ела да те прегарнам, молим те. Готово. Бо, ова не било. Од Юнайтед Стејтс и донесов шминки. И сам ги нарачав. А. Дали ова, се цна, се збуна? Ме скина, е, реко фако, до Юнайтед Стејтс за нервницава. Појде за шминки да ја донесиш за пример годишница, роден ден. Да, на враќање во Етиопија чита ќе донесе. Брат, многу левелов ќе ни го крениш после подкастот сиве лепотици ќе стегет лајкој овде ќе се очеквит од сите нас, што не е погрешно, да. Али скапо е. Да. Значи тоа е моментов. Број ме само, иначе да знаеш. Ворете, уживај. И тоа беше поклонот кој шо и го дадов и би се збуна. Оди јас. Така се збуна? Месец и пол, да, и кажа, отпо си кажа, месец и пол лаже. Шо лаже? Например, ми стигна нотификација дека пакетов е во Шпанија. Пример сега. Аха, и лаже ше до кај? Да, нешто, викам, грешка е сигурно. А таја знаеше дека ги порача шминкиве или таја? Тоа не е изненадување, да е нарачка. Тоа е злоупотреба, не е нарачка. Не знаеше, тоа е поклонно. Пак... Изненадно да ви двојка ќе ти стегне. Чекај, зошто ја лажеше ако таа не знаеше? Затоа што го гледа телефонов мој, например, кој што овде стои, това како меѓу нас. Добро. И стигли нотификација, братуче, многу си внимателен. Пример, пакетов ти е во Шпанија и таа гледа. И викат, ништо во Шпанија имаш, викам, може да брате имам, да, ма имам вонбрачно дете, али тоа не е разлог ние сега да не се напиеме. По еден дија се пам и да забораиме на се. Пример. Шо рековме во последниве 5 минути. Да, а да. Иначе имам. Да, е, Господ. Тој ми беше поклонов. А значи те вкопа не можеш да скриеш, море. Не ме вкопа, криев. И издржав. И шо велеше, жити се шо велеше. Грешка е. IP адреса, синкер, знам шо IP адреса.
Patima na, reći go, na bruto dohod od Argentina. Dobro. Pa ne znam drugo, šo ne, mjesec i pol da treba da maftaš nekog. Cimerkava da si ja lažiš. Cimerka. Ama to za ubo izneza na kraju. I na kraju tak, spakovano sve. Fiksno. I? Da, i se iznenadi, i so plaće, nešto. Imaš moment na excitement, potresvenje, so sve. Kako ne? Bravo. Kako ne? Ete, me praša, odgovori, valjda ubo, ne znam. Preubo. Da. Vakov odgovor, jas nemam dobijano od tebe v posljednjih 15 minuti. Ako te interesira, možem i jaz da ti kažem. To što sam da rečem, za da me čutim uče 20 minuti ovdje. Na jedan mu podariv možnost za karijera i... Kje ho zapoznaš už je nekoliko epizodi da isterame. No, u fin dečko je, on čekaš ti na življenje. Aha, i kako vozvrati, plačeš je? Komu je? Ne, vozvrati na sljednijov način. Mi se javi zavčera i mi reče, jas mislam deka ne trebi da sum del od ovoj podcast, jas mislam deka go kočam show to, jas mislam deka trebi prvo ljugevo da me zapoznajet, pa taster, poslje, taster. Za da nema dvakvi takvi komentari da taster. Ne znam šo. Da ne se druži deke vao tom taster. Na jedan mu go podariv, ama... To je. Gdje se ovo kamerava vamo, onda kad će izgledat kako da ona, kako da imam padnatovo rođenje na pločkava, na krevetu. Onda kak je izgledat na druga na kamera što je za drugi od kanala na koji što možete subscribe, dudrite gore vi, evo, pinbo, komentari, linko. Na Nitro 2 je oficijalni, od tamo kje izgledat ko da si na govornica i ko ona je, pa si jem se vika, vaka što pravi. Cijelo vreme. Što se ne vidio. Ne znaš go vam vidjelo na reklami, na ona, na trailer od sednica od Sobranije. Neki vam film od toga gledam, go vam gledam, na trailer go gledam i nekako ne mi veš što znam, mi veš too much. I se, kako biš reakcija, objasni mi malce, ajde, po detalji sakam. Za šo? Za poklonov. Kako beše spakovan, me interesira. Eto, spakovan beše, so fino, so uvo, so sve, so prijatelji. So najava, so prevod. So prijatelji, so podrška do bližnji od svoj. I to je ti gojbi? Ne, reče... ne gojbi, ama nekako ne znam, mi deluvaš je prilično ograničeno, ne znam. I tako, ti najde očekoština, šo očekviš biti na čovjek očekoština ti odgovorit, mara ti reći, koliko interesno, koliko treba da investiram. Братуче, ти си на реце, ајде, возврати се. А, јасно. Нашата, ма какви нашата, бре? Кралицата Елизабета го напушти нашето тло и фала Богу, пошо повеќето вике дека... Ново се вознемири. Дувни. Ќе дуваш. А некој со нос, некој... И знаеш... Влачка, пак мало. Да повторам, нашата нивната кралица ојде пописки. Едно прашање, што мене низ глава ми се врти, си викам вака. Добро, мораше да ја чекаме за да ја дајат отказ, отпусно решение. Мора 2020 година, човече. Не чит, кај шо имаш премиер, кај шо имаш собрание, кај шо имаш, не знам, председател на држава, некој го има Талија Мети. Некој го имат, не знам... Некој го нема. Некој го нема. И овие уште со кралица, разбираш? Тоа не можев да го сватам сега, кој ги носи од луки. Тоа ти исто ко кај нас, во Македонија, при председател, каков таков, премиер и собрание, крале Марко да го викнеме назад. То ме подсетят мене, да имаш кралица во Англија, тие ко кај нас, да го... а и че го викнеме, ако продолжи да се понашат овие вака, и че дој. Прилеп поздрав. Пример, велиме. Крале Марко. Чекај сега, ти сакаш да ми кажеш дека, пошто спомна... 2022-ра, ке повторам, кралица имат. Имаш премиер, имаш не знам ова. Да. Ти се чувствуваш стабилно вака со тоа што имаш премиер. Чисто те прашвам од, да речам, не знам, од некое љубопитство. Ако имам кралица, нема се осетјам стабилно. Зошто бе, братиче? Зеш не знам чиви желби идеи исполнувам. А вака точно знам кој е газдава. Кој? Дека јас не знам. Не знам. Зато те препрашав. Неле стабилно се осеќал милиот? Да. Не стабилно. Вака станвиш од Сабајле и си кажеш: "У мајко, уба шо имаме премиера, им кралица, дивавме, ке ти се
pasiram. Kjero ti vo. Ni asfaltirano, ni ništo. Ti vo životo ti vo sve. To sakam da ti rečam. Če koština ki asfaltiraše kraljicata da beše so zlatni on neka Jubilee Walk ke go imaše napravljeno od če koština do prva godica. I od ko će go asfaltirati ki doneseš oni dve nekučenca se posered na početok of ovde kada reče a ova je mala pažnja. Ništa ne razbira. Ova je samo od ljubomora. Da, da. Samo za dvorot svoj da se gledalo i samo za... Ej, sinov nezin izleze i vikat kako ode ca retro demek the best of the queen i ne znam prince more, ej, na 75 godini da ti vikat princu. A to je mamo da je vika. Mene to mi je kako, na primjer, vo makedonski narodni prikazni da nemalo koji glumec da se nafatit za princom da go igrat. Drugi ve sive zafateni bile. I da stajš nekoj šo peptel onaka ne možit, razbiraš? I da mu rečiš princu, kako se pojavi to ovaka. Princov jedan mladić. Da ti je kev vnesvez da padniš, da si snežana, da dojt princov da te ljubnit. Princov, ako dojim da te ljubim, umrem da si kje staniš, kjer ćeš molim kje ne trebit, morete. Princov diabetičar. A vi šo gi isključiš komentari? Gi isključimo. Aha. Vidi go, more. Čekaj da ime se, pominete u Veles. Če pominime, brate? Ave, gotovo sve kje... Daniel, dobro, prodavam Lutenica 2009. Ne možda je šitniš, zato nas ne možda... Reklami se. I sa ti... Princove, na 75 godini, da. Princu, da ti vikat neko je. A, znaš, izjava vaša reče, demek, ne znam zašto tolkava mistika i misterija se stvarat, nije sme isto, kako vsekoja obična familija. Da, vikat... samo še živeš v Buckinghamska palata i ne se misliš za smetkata za struja, inače isto. To sakam da rečem. Isto. Si vikam... Deneska može diti 4-5 pati panci ki izmiješ, o princu. Ona. To je panče da mu daješ vaka, da li, ako nekoj ne mogu postaviti, ja taka si zamisluvam, nareči go ograničeno, ama taka si zamisluvam, me, moje demokratsko pravo je jaz da si zamisluvam, da, da. Kako šo sakam da si zamisluvam. Fiks. Nego panče nešo čaša vaka da mu daješ i ako ne mu kažit, naprimjer, toj tamo butlerom da mu rečit vaše visočestvo, ja se izvinuvam, povelete, ova je za da se osvežite ili za da se nahranite. To jaz mislim panče da sretni toj vaka random ki reči čuje ova ve, zašo služit ađiba ova, ovaj princov, o prinče. A isti smo bili, ne znam Vegeta ko će mu zahvalit isti. Tate da pretrčat pošo vrnil ili krov da im kapit, pošo ne li osigurač da pregori, da se mit fazomer, primer da ga napravit. Koliko amperski faza, ovaj, ja vis imam jedan familijaren prijatel, filan, je od Irska je toj. Da. More, koji će im snimat struja, ovije ne odet po, reči go, da im snimat v palatava struja, pošto sme siti isti, ne odet da barete električar, vojne na Rusije je objavuve. Tako da ne mojne. Da, kjeričat, ja, tako per. Ti ke mi go padjaš na pono. Da. A ke mi go krevaš pritisok, ne moži tako, odma tak. Ili cipa. Stabilnost ili ništo. Da. I princo Charles isto tako, mnogo maka vide toj doma ko mu predavaš ovije predavanja mu bile doma. Isto Leles... kovo Mucon. Da. Isto kovo Pestaloci, ne znam. Da. Kaj... Na Etuc. Da. Drobki, zaglavi malo na drobki. Isto. I asistento toga što reče, jas mislim deka trebi da se napišit nešto. Da se najdje... Protestna nota. Profesor od nešto Gopoli, glata naklada... Ама исти сме... Исти. Да. Исти, само шо некој се поисти од исти. А Снајка шо не сакаја да ја прифате, да лето колку беше, се труди таја, треби да клекнит. Пред кралицава правилно, пошо не е браче, да. Со сме. Не, да, да. Ја носи на часој во Уганда, како треби да клекниш на пошо кралицава. Пошо таму веќе клекна то име. Не, таму не да се клекнат и ова од кој де пофир, овие може вака само се отпулет на дограда, вака шо ги држат, вака само речет. Аха, без разлика што сме друга боја и ние сме тука. Излего ја и ојде парво шо праше, готово? Да, баш така. Успегаме, готово. Ојде ова. Само Вилициве остана ја. И најаки ме миња, принцот станал крал, првиот ден на работа. Готово! Обеле одма, од маки, од стресој, од... Сигурно во општина овде, кај и таму, пасоши чука цел ден, печати.
Da ne znaj što mu se dešava tko trio. Ne samo pasoško, tuk treba ti da gi slika, da im vika zastani vaka, vaka, zastani ondeka i ovaj da te štrakni. Prvo mastalija i staja Meghan Markle, ta Meghan Markle nosela fustan, nosela ne znam što. Polbo mi je vaka iskreno za Jelena Karleuš ako ke sli. Mislim, ne bi je polbo, ama polbo mi je. Ne znam da li možeš da me razberiš. Da. Ima moment kad čovjek je ne znaj što ti je polbo. I ako moraš da biraš, ili sve da isključiš odštek, ili neka pomini taj je Jelena Jeca, nešto ona, vozavičaj vakva, otkolkova, tjodela tje živela, ne možela tamo. Oh, gospode, ne, me ne. Dali lele čoveku. Ti mu godiš i pak nema činiti, ja što će ti reći. Ne znam, mene čudno mi je, nekako, da. Princo. Ej, kaj šo vidov, Todorovski, ko počvi da oskapi tova se, a sve strujavanja... Šo oskapi me? Ne, ništo, izmislio vam koliko zamisljeno je ovo. Sada nešto, namjerno mi praviš negativen vibe ovde v emisiju? Ne, vak. Šo oskapi? Da pretpostavime, deka je nešto veštački... Ma ne, mnogo negativni... Nema... Ne se soba. Ama zato je zamisljeno, molim te. Ma negativistički mi gledaš na raboti. Zamisli koliko jako da poskapit maslo 150 dana ide. Koliko pa malo holesterol ti imaš. Odmah je pa drugo. Koliko će ti odmah zelki bez ništa. Sol sam, ma kakva sol, brate? Ma ne, ne jadam. Sol nazima ko će prskat Makedonija pad. Ma kakvi ti je ne prskat. Če, komentar. Ove, brat. Komentar, da li se sekira princ od zapokačuvanje na ljebot? I paštetata, isto vremena. Zrešimlo za drugo, ode tije, zajedno. I mu rekao je, poskape paštetata... Ušte mi takvi preumaj se, mma, preumaj, Lene Kiščinja. Helena odbitova. Helena, Helena. Te nema. Ajde. Poskape paštetata, ma margarino to slabe, izaš ki se zapali. Margarino, da, zlatni rezervi od Blagoj Gjurev se jake krkame. Maslo ono istureno od mašina, so Brenner, bohajde. Od lageri maslo. I šo beše mu, ave da... Dovu negativistični razmislio. Eve da rečime 2035. Godina... Ljubomora ovi je... Vamaro ide na vlast. Eve ga ovi od Vamaro šo razmislio negativistički. Moram malce da je poskapim instrujev. Vak, vak. Nima da imat razlika mnogu među skapa jeftine, čisto da ne ve ograničvime. Da ne ve pravime mrzljivi domakinki. Znači vaka. Da čekate 10... Nemoj da mi širiš dezinformaciji na javnosta. Amen. Ovde... Ovde dolžni sme da bidime transparentni. Strujata ne poskape. Fakt. Hashtag fakt. Da. Distribucijata na strujata. Ovaj kabelov šo beše prethodno šo ti ja noseše strujava doma. E, toj. Ostana istama poskape. Šo da ti pram. Takvo je vreme vo dojdeno. E, se ako možeš da shvatiš, shvati. Ako ne možeš... Ama zato vikam, imaginarno. Da zamislim. Zamisli akumulator kako izgleda. Zamisliv. E, te isto to je. U majku, prv pat zamislivam akumulator. 6 amperski, bel, ubav, sa dve onakvi. Varta! Sponzor, neka bega tajne. Munja, dalje Srbija. Volitro cvaj, vlesov me malce energija. Da, taj je barem. Kukaj trevica energija se vresi dvoj epizoda, stalo za akumulator. Šo si mi nekako padna, akumulator mi trebi denis. Ne, znaš deka niko ješte nemam vaka dopreno ovo emisija? Da, i ako ne zapre Ще е оквърт много. Доста е, бегай, ле. Долги ќе ти пустамо на колуматора. Колумира много крадена струја. Ма не, зашто негативистички гледаш на работите? Ај вака, ај друго ќе замислиме. Еве, ќе замислиме друго. Готово. Одма е подикува. Одма замисли мир, стабилност, све. За едно 40 минути ќе стигнем до поентава. Само полека бидите. Не, окей. Сите 25 души со нас. Леле, колко ќе лапам пивце овде. Чекай малце. И фастачење, ја ќе се зема. Чекай малце, шо ти е следнава тема, извини, сега ти кажа. Пошо скапе и на самиот муабет, веќе се шири скапо овона, и дојде еден пријател, фамилијарен, и рече, аве, викат ови од Евана, викат, стварно се ненормални. Викам, шо бидна сега, шо... Не, ти си ненормален, шо на скапотијава чекаш гости. Да, не се сеќа. Од дворот, викам, запалија полека. Ко Диоген дојде, вака, луѓе бараше кајма. Да исчадиме ние, дојди ти да ми донесет на ефтина струја. И ми викат, сакав бандерава да ми ја дислоцират, пошо ми е во сред двор, да им речам, луѓе, стајте си ја на ваше место. Немат лето, така. Ја ми му побарале 1500 евра,
Да, прва рата, после тоа дете остае да работи таму неколку години. Викам сериозно да ми... Еве го вика документот, 1500 евро. Тодоровски, не лажам, сериозен сум. За бајлето и излегма. Да. Значи ти смета, твој си е дворов, тапија имаш, мурот, тука ти е све. На твоево место и ова на некој може. Ќе му користит, излези во дворов и бандера да немаш. Ако имаш да знаеш 1500 на конто, чичин, минус. И малку е. И малку е. Да, три... Не, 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 прво. Дрво е ти знаеш што се дешават со дислокација, ќе се задржиме на темава, врзете се. Значи, ти дали си свесен? О, машински инженер, лубец да ти кажи, це, него сега во удор. Знаеш ти шо се дешават при дислокација на една бандера? О, о, любопитко еден. Дали си свесен, шо се дешава? Прво треба да се ископа друга дупка. То ти кажи тебе нешто? Бушатина мислиш? Не, македонската света земја ќе е повредена, онеправдена повторно. Прво. Ама немат бугари да е букет, маре. И основно, рековме. Ова ќе затрупе. А понатаму. Не можеме, брат, ти шо сакаш да правиш, кој ќе ти текнет, сакам дислокација овде, дислокација оно. А, кој е да речеме, некој, така? Ако имат 15.000 евра и се мислит, една дислокација ти е 1500, да. Се мисли, дали да ги рокнам овие 15, ќе бегат секако, дали да ги рокнам в кладилница, в казино, или да си направено шопско салатиче, си турам ракија, и недела дена да ги емам овие от Евана, да прав дислокација на бандера, дестина пати. И само мака. Е, ојде. Вистина бил. И салфетки почнаја. Нема, брат, почнам да се... Почнам да репиме сега еднаш кога да завршиме. Почнам да се распрлям. Зато ти викам јас, одмак имат злоупотреба, братуче. Зато е тоа така. Овие што се зарастенијава и природава, што се, разбирам, ќе речет, обезглавен е некој бор, за да дојд бандер. Воре, ќе посадиме друг. Обезборен. Обезборен. Бурче. Од бурче стана обезборен. Ворет, тоа е најголема штета. Дупка што ќе откопаш овдека, ако излези нафта за тебе. Готово. О, да излегвеше така нафта, до сега ќе бе. Пример. Пример. И сега што се дешава? Ова бандера за да ја клаиш овдека, треба двајца со дике или мотика да дојде да го откопе нештово, да е турет на нивно место и да и каблињата и толку, така? Да, да. Ова шо го, шо е, го, кога слишнав човеком, си викам... Прав мајстор. Мајстор, дека бака ќе фатиш, ама никак сам, муќи мишек малку онде. Шо треби? Ништо, фасада е, да наместиме. Кој? Ехе, ове. Ама, тука е. Цело лето море работиш со мајстори, не ми глуби сеа овдека, дека беше работава... Е, порака... Е, работам, ти кажвам. Е, само порака кој ќе ти стигни од мајсторот. Е, само во тој момент е... Ако тој е рингтонот. Да, веќе готово. Турена е фасадала. Само толку. Иначе, да. Мајстор пиле златно ако ти влези дома. Поубо бандера да дислоцираш. Поубо да се одлучевте бандера. Поентава ми беше, по шести пат. Сеја, гледа. Барај некој да те гушли. Нема друго. Сабајлето станвам, ова е вистина. Сабајлето станвам и кликај дрвет застанвам на бандера. Ја колкат помалце. О, златен вика ме би мајката сега. Тоа е. Сега, ама застана, не праши тој джандари дали има. Зашто сакам да дислоцирам? Ќе дојде еден инспектор, ќе дојде друг. Заштита на бандерите ќе има нешто такво пошто сум ја навредил, сум ја занишал. Некролог да закој што патенти ќе рече, шо правиш бе дечко, ова лети од. Ова е државно, молим те. Од ти. Да, не. Па после што ќе дојде инспекција, заш можда имало злато закопано, живееме во Охрид, само Самуил можда... Ваковско место е то. Пет Самуилови денари. Да. И не знам уште што и не знам. На клюкај дрвецов, дури клювато, малу по малу, то се викат пасивен отпор. Вака застана да си клювкат, викам, ченца ја ќе ти донесам, ќе те хранам, то се викат непризнаен тероризм, бе, брат. Само вака... Тунг-тунг и се вртит и не, тој не гледат дали имат инспекција, тој гледат да имат инспекција да им речит тоа е. Тунг-тунг, ако не сум јас, ќе дојде некој друг. На, вака. Не признаем тероризам ти е то, тој јас ќе ти кажам. Море, ќе земам сега, ќе чувам клюкајдрвци, море, еј, клюнете им, ќе им испринтам или од челик ќе им ги направам. Еднаш да мавните вака. Појачани со арматура, да, со све. Да, да, кој ќе застанат со оние канжине,
то бандерава да ја соберит внатре. Она како се да, смуква, зашбе смуква. Не бе као се вика то на море. Ајбе, помогни. Кој е како дрво, се вика? Смола море, смола да му излези. Како се викат ме праша она. Ево јас вас ме прашам, како се викат она. Она друго лошо е она. Ај се она му пак. Е второто да чепни го, ајде. Второ му? Да, биди тигар. Чеша, шо значи Аджиба браче ди... What? Аджиба? А, Аджиба. Ајде. Демек. Коле е старо хриѓанец. Да, имат... од Дебарца. И Дебарчки ов дел му е покрај езеро. Аджиба е. И за не, твој ве се бидени рибо... Аджиба значи веројатно. Веројатно. Аджиба. Еве, ќе си знаеш еден плюс збор. Да видиме, првиот ден петок и одма викенд фати. Добро. За принцот нова математика ќе смисле. Е, ето бе златен, ето. А ти, например, дропка, бараш НЗД. Најголем заеднички содржател го сгреши и двојка. Кец, 1:0. Ој ти викни професор дома шо се... Сам нешто те прашам. Пошто ти вака многу комплексно прашање, јас не можев да ти одговорам. Шо било то, како се викало то? Шо ми рече према, и ти заборај, не е битно. Јас друго сакам да те прашам. Повели. За смолата, нели ме прашам. Јас друго сакам да те прашам. Да беше животно, какво ке беше? Еј, дабар. Зош? Зош. Живеам во вода. Дабар никогаш нема да има 6 какариес. Ете пример то. И толку? Само ради тоа? Не, чекай сега, дам тоа јас ти го кажав денеска, не можеш да ме убедиш дека... За дабар? Ти длабоков, не за дабар. За ошто? Току зош би бил дабар. А, добро. Се изгубив мачка. Не, ворете, со тебе сме. Зошто? Трва знам ми една скапа и се префадам сега. Кој ќе ти постам прашање, не значи дека треба да речиш само да. Обрда, еве. Подкастов не е хаику, поезија. Треба да потрај. Ми заглави метро, море. Пак почна со мерење. Абе шо? Живото во димензија да ми. Шоалат ке беше негото измериме. Во 3D димензија да ми живото мене све. Да. Во кубици. И дабар, викаш. Да, бе, да. Ќе си живеам негде по крај река, например. Ќе си направам сам езерце. Никој ништа не сме. Предатор мислам дека немам. Неам предатор. Така? Дабар, немат предатори. Нема. Уводе сега ак имат рис. Не рис. Лак немат предатори, имат комшија. Тоа е некогаш можна... И комшијава шо е? Плашица. Значи ништо, брате. Дели ме нешто заедничко. Јас моја значи, работа... Дабар, тури... немат кариес, немат предатор. Имат брана. Имат брана. Проблеми имат. Не. Никакви проблеми нема, дама. Да. Лисица, да си, ќе влезиш нигде в кокошерник, ќе дојд газдава овдека со сачмерка. Стар лисец. А? Да. Джабе. Стар лисец. Имаш видено стар лисец, а? Некои шо веќе сите и троштини ги имат пробано, сите мудрости му се поминати, веќе му е мейнстрим и пијат пиво по крај зема. И кокошкава не е директно, заедно вечерет прво. Лисецов Ханибал Лектор се 6-5 лиги јадев ко мусли за доручек. Не, стар лисец, таков малко искубан, малце во кренато, мудар. Пример, принцов да дојд кај него да барат решение за сите проблеми. Прво застану и двака. Да. Прво сум почестен што сум овде меѓу вас, како што сме сите ние. А после, ако сакаш да направиш од мене од ова, мене ми помине, брате, вас, на вас, на младиве, на принцојве. Се се принцој, се се... Никој бре да излези, никој да речи, ја брате, ќе работа во водовод. Никојта, се се... Ја не знам, јас он дека... во урбанизам ќе работам нешто. Чекса, Олманов коментар. Добро? Не, ништо. Успат на кај... Аха, добро, реков ме велес. Ке ве любни, брато, четка, ги читам. Нема, не. Се осетја диоптен, не ли? Close encounter. И шо сакав да речам? Шо збора бе море? За стариов лисец. За стариов лисец. Не сакал во водовод да работи. Не, тој сакал. Други ве не кере. Други ве не кере. И зато ќе му речи, и на принцов ќе му речи. Стара, ојдеш, ојде. На вас остани. Бидете паметни. Да. И не чекајте море да ве сгазат. Лисец е тој и таре. Кани, се, да кивнит, да кивнит. Излегвит мудрост. И, да, и трина.
pokraj virusi mudrost blika od njega. Da, jako dobro. To mi je muhabetot. To sakam da rečem. Dobro, bratuče, hvala ti što opširno mi odgovori na prašanje to, zašto bi bil dabar. Ne, te, pošto to... A ti ne sakaš da si dabar? Bože, pazi. Šo sakaš da si? Nikad. Šo sakaš da si? Sada ti je rečit kapače. Ne, me, od životni rekov me se, tako? Aj, od životni, molim te. Ne, be, drugo će te prašam, ne od životni. Ako si, premijer, zamenik premijer. Ovo životni. Vo Nov Zeland. A u level mi krena se. Vo Nov Zeland. Zamenik premijer. Eve, vikend, ni trebit nekoj od našata sakana Makedonija. Premijer. Da. Zviš zamenik. I sega, Eve, premijer neka se. Sega veke imat mu. Izvini, ne sakam sega da te nabrem. Sega mojme da se dogovorim. Sega na 20 kava, na 20 kecov. Mojme sega da pravim mu ove. Povijem. I sega vaka. Naprimjer, ti si od utre si. И ти викет имаме проблем со како се викат, со трофазната струја. До нова година мора да го решиме, иначе Австралија кенгурите ојде. Повели. Што треба ти аз да направам? Решение да најзад струјава да не паѓа. Прво ќе му речам на тој како се вика држава, извини, тој што ќе ми речи. Венецуела. Е, са, нели во која држава ме местиш премиер да бидам? Или ги мен... Нов Зеланд. Така, значи повторувам. Сакам да видам ти дали пратиш. Повторувам. Ке му речам, извини, шо ме викнавте, шо ме викнавте. Ни го ебавте денот, денеска ке си седевме со братучет подкаст, ке си правевме. Добро, како и да е. Извини, ке му речам, имате проблем со трофазната, да. Како се викат ме држава? Нов Зеланд. Е, па не ми е многу нов изгледа. Дај покажи ми документи, гаранција имаш? Од кога постојме, од кога? Вчера ја оформивте. Нов Зеланд, трофазната прегорена. Он ма вадјаш, ти си Линденско во стани. Па не ти е нов, ни ти е Зеланд. Не. Ако сакате одново да почнеме, мој ме се договориме. Ќе му сменам и име, и све, и то ќе биде ту слобод. И ако плачат за да го сменат името на Нов Зеланд, да се викат само Зеланд или не баш толку Нов Зеланд, тоа ќе му речам, а болело, а? Болело, така? Да. И ќе му речам, Митре, пушти го осигурачот, бе, толку ќе биде, то ќе биде суптилен тероризам, кој ќе се бориш за права. Не. То ќе биде суптилен атак, притисок вршење на Нов Зеланд. Сега ќе ме со локал шит. Нов. Во Благој Дюрев, во Велес, колку е викет, локал шито. Ко техничар, те прашуват прво. Ти глумеци, те застанувате онде, ти на настапо за Велес. Изгорен во Благој Дюрев да ме викнат ко техничар. И кој како и да се викаше пријател, че... Стивен Спилберг, да ми се јави вечерва, ќе му речам извини, кој? За Благој Дюрев. И да рече, Тодоровски, две прашања од тебе сега треба решиш. Зашто се нашол тука, те гледа дека имаш мудрост. Прво. Хала ти чест што ми направи за Благој Дюрев. Кристал маргарину. Како да ја смениме за да го подобриме производствово? Ни смета. Разбирам. И второ, лагериве ни главет овдека недосеквит и наместо 100 грама, 85 ние, 86 грама ние, како да го решиме? Мене ми се јавет за во Благој Дюрев. Си се нашол тука, не да ти се јавет. И дете, извини, 13 ключи имаш? Имам. Ела малу ак сакаш да видиш. Чекай се, извини. Си се сакам нашол? Да ми се јавет. Прво, убо ми е. Сам да ми се јавет. Дали се слушаме Благој Дюрев? Стивен Спилберг да се јави, ти кажа, во моментот ќе размислам да ќе кренам. За Благој Дюрев станувам од спијање, прекинувам шо и да правам во моментот, ако ми рече сакаме техничар да бидиш овде, така то да бидам тамо. Шо имам мерак техничар да бидам, машини, одржавач да бидам во одржувањето на Благој Дюрев. Во истиот момент ќе си ја земам дипломата, ќе ја макнам во маргарин, ќе ја запалям одма и ќе расчистам со својата каква таква кариера. Во истиот момент и ќе речам, ова не било. Ова е од Господ знак. Ваков, да речам, вака чест никој не ми направил во живот. Добро, тоа со лагери. И сега вака, ќе почнеме од машината, пошто многу комплексни задачи ми даваш. Прво ќе му речам, тоа што ова сечи неубо,
Извини, ќе му речам, не се разберам толку во вокабуларов. Не се разберам, јас не се разберам. Не се разбирам во вокабуларов, зашто прв ден на работа ми е ко техничар. Да, да. До сега со други работи се занимавав. Извини, али во принцип, викам економско средно имам завршено. То што ги сечит место по 100 грама, 80 е убо зава. Ги продаваш ко 100 грама, 80. Со стиропор ќе го пополниме. Со мали букви имаш напишано плюс минус 10%. Овде се исто, да. Така. Да. 20, ама како било. Кало, данок, ДДВ, ПДФ, ЈПГ, нешто има таму. По скапена струјата. И ова за фонтов, ќе му речам, дај ми едно месец дена канцеларија, услови да размислам. И ќе поминет месец дена, ќе му речам, имам решение за проблема. К ја подобри, така? Со К, имам со фонтов, со све. Ама коцкава ти тера ти изглава цело време, така? Рубикова. Рубикова. Да, вака кој шо вртиш, да се стопи. Вака е добро јутро, вака е кристал. Браво. Да. А ако го направиш вака и на леп, и ако си гладен, борд себе, оригинал, путер. Да, и ќе му речам вака после месец дена, седете на тие шо се таму бордот главни. Да, да. Ќе му речам имам решение за сиве проблеми. Особено и, за тие ќе му речам, како да ја решиме ка? И ќе му речам, имам решение, шо? Убо си е. Мало место оставите. Не, убо си е. И тие тогаш кога ќе го видат со еден друг агол. Кај рече, јас пак видов, еј. Како не просвети. Како не ни текна. Ние години ја гледаме фолијава од одблесок, веќе имавме изгубено секаков критериум. Се имавме изгубено. Дизајнери веќе ги отпустивме сите. Ке ти се да ми седат овде, ми цртгет во пейнт. Глупости. Ти се молам. Добро, добро. Братиче, јас во една огромна дилема сум се. Не знам дали ти можеш вака... Пошто рековме дека ти се занимаваш со музика, со тие работи, басист си. Је, су. Шо до душа, ако си басист, тоа ти е скоро исто ко да не се занимаваш. Али добро, во секој случај. Али добро, да, да, да се убо, така? Е, како не, значи, како не. Ти си правиот човек што мене може да ми поможи за дилемава, така? Секако. Така, братуче? Секако. Е. Абе, однопаку ве гледам, орей. Озбилно ме? Абе, не гледај однопаку. Еве го, однопаку. Ова е однопаку. Оп. Кликни, кликни. Сеја добро е? Кажи, брате. Абе, однопаку. Абе, тидан си, нарацен стоиш, море. Сврти се обратно, чучни, гледај. Кај не гледам се уше однопаку да ме е онаквиш. Абе, застани, пи. Ти. Братуче. Повели. Братуче. Повели. Најмил братуче. Леле, готово, брат. Дали можеш ти да ми помогнеш со ова дилема? Сигурно можеш. Мале, мале, ви одате лајф одно опако. Е, греј шумоле испоштоваја, браво. Ставете се во вертикала, не, не збира. Чекай да видам, застани колку си, брате. Во вертикала, сега во хоризонт. Е, најката... Ајде, публиката сега, ама сега ова ке се, кабел има това. Не, ајде бе во вертикала, шо ми е по-убо така. Завртете го уредот. Извини. Ере го, уредот. Леле, сега ни го видовте и таванов и све ни видовте, така? Ово се слушал чињава, да работи. Гледај сега шо одма, ултра е по овака. Готово. По друго е. Да. По друго е, вака ке се гушниме со братучет. Ням. Друго е. Братучет. Да. Пред некој ден, од нигде никаде ми дојде она песна на да ми купиш споменар, ја знаеш? Добро. Не ја знам. Прва љубов, како сенка, тивко доаѓа. Ти текна? Не ја знам, стварно не ја знам. Али добро, ајде, е, и? Е, па не ли постои темна песна? Прва љубов, како сенка, тивко доаѓа. И толку ја знам. Не, многу ја знаеш. Не да многу. Ја знаеш, ќе владаш. Не. Излегов со татко ми, ја се еднаш излегов да се прошетам, да ми купи добро. Барбика. Да. Со плава коса, црни очи, тенка, висока. Оа! Така беше песнава. Добро. Ти која година си роден? Вчера? Или во 80-тите? 80-тите? Епа, така. Чекай сега вака. Ова да го направиме сталактито вака мало, види сега. Да, ти сега ова малце ќе го спуштиш на вака и прео.
E, taka. Ja je stalaktitov. Stalaktitov. O, na sred lajf. I sad v kadar ke vlegvi me po potreba. Vaka, ajde. Sad ti si. Uha, sad jas. Poslednjima minuti najaki se izdržite. E. I bratučet. Da li ti možeš da mi pomogniš sa analizata na ovaja prekrasna, čudesna pesna? Da. Aha. Možem, možem, kako ne? A molim te pomogli, poveli. Ajde, dobro. Šo, znači, ne, a šo od pesnata? Pesnata je daj, da mi kupiš spomenar. Da ti kupam? Dobro, ti kupam. Zašto glavnata heroina v ova pesna? Od spomenar, od barbika posaka spomenar, spored tebe. Genite se. Znači, prvo se genite. Vaka se ja. Pa, ušte v utrobata koga je, treba da se proveri kakov gen ima. Da li će biti geni ili će biti nešto što će se posakat barbika, primjer sa, primjer velim. Znači, predispoziciji, primjer, ja sam bil, sam imal da vidam predispoziciji, na primjer, traktor da vozam. Aha. Ali se ispostavilo posle, se smešale genive, čekaj nije se ovo pak fiksno će se go vratime, zato što... zato što Muhammedov je podrug. Taka? Evo, kam? Lamiti. Gotovo. Ubajna. Taka, rabotit. Iha. Gotov. I, da, reče za genite. I to je posakal barbika. E, znači ti ne si go poslušal detevo kako šo drevi. Primer. Dobro, fala, bratiče. Ako ne sakaš da pravim, koliko podcast ćete razbira. Mnogo mi se najde vo životov. Genite, prodolži ne, na taka. Ja mislim deka ova je vrfna... Odgovorite ova večer. Osim ti ako nešto nemaš da me prašaš. Ne znam. Nešto. Imam. Sve kako imam. Povedi. Šo sakaš za Sveti Nikola? Pošu i jaz go slavo. Da ti donesem. Da ti dojdam na gosti. Ama posle 10. Posle 10 je go pravo. Da znajte. Po vlaški mašina, da. Nema te. Šo sakaš za vizita? Da ti dojdam na gosti. A mi ti go slaviš more. O, Batulec. I jas. I ti. Ama neko tebe, brat. Ti ko ke slaviš, slaviš na nivou. So kozinjak. So leblebi. Znaš je deka ako... So grozije. Ako spomni tova deka neke dojdam. Gotovo, ne možem. Završi je epizodava. Moja vam mi dava 22 denari i mi vikat za ovijepar i zemi suvo grozije leblebi i se vratjam so 5 kilo doma. A, završi je epizodava. Ne možem posle kozinjakov. A, ba. Zamina od kadrova. Epa, 44. epizoda, počitovani dami i gospoda. 17, dobro, se odkažve, dveće, peska, ne stignahme, znači čas nam pivo. Epa se, ke si dajš? Dobro, ke si dam. Znači, fala vi šost, bevte su nas, prekrasno, vaka reklami ga ovdje, kada se. Se gledame sljednata nedela, tako bratuče? Sljednata nedela se gledame sekako. Udrete subscribe na oficijalniot kanal, link imate tamo koment pint. I se gledame, draga banda, ova beše Nikola Bratoče Ciljanovski. I gospodi Nikola Todorovski. To je to? Eden Todorovski. Se gled... Am te me kti da rečiš, more? Ave. Ave, kje go izrastiš i posle vakta. To je. Ćao. Se gledame, banda. Jepa. Bye.